Građani i građanki na Makedoniju, dozvolite večerva na vas i na site građani i građanki na Makedoniju da vi očestitam slobodna, suverena i samostojna Makedonija. Sovije zborovi, prvi od predsjedatel na Nezavisna Makedonija. Kiro Gligorov vidi fotos, ja proglasi nezavisnost na Makedoniji. Alao vera, Kiro. Na ovaj govor mu prethodio referendum so krajno frajersko prašanje. Da li ste za samostojna Makedonija so pravo da stapi vo jedan sojuz so suvereni državi na Jugoslavije? Mnogo ubavo smisleno prašanje, sogledno političkata situacija vo momentu. Имам муабет дека долго време мозгале како да го формулираат прашањево. Се оставил простор за некаков иден сојуз, иако сите знаеле дека нема да има таков. Ама со тоа се избегнале тензии. Нејс. На референдумот, дури 95% од гласачите гласале за. Албанската заедница го бойкотирала референдумот. По затворањето на избирачките места, народот спонтано се упатил кон плоштад. Македонското радио на брзина организирало некаква сцена и направило еден настан, кој што се викал «Глас за Македонија». Пеле преку столуге. Многу ми е јако дека меѓу песни ги читале резултатите од општините. Замисли го прекинуваш Круме Спасовски усред рефрен, дур пеет чудна жена беше Вера и му викаш, извини брат, само секунда. 92% се за во Прилеп! Извини брат, продолжи, продолжи, извини. Пренос во живо во вистинска смисла на зборот. Покрај Киро Први, говори држали и Стојан Андов, прв председател на Собранијето, Никола Кљусев, прв премиер и некои си други луѓи. Кога го отварале шампањот, имале мука, никој не знал како го отвори, па и на снимка да се слуша Киро како му вика на Кљусев, притисни, притисни малку! Кој знае што им се вртело во глава? Реално, скрос откачан настан, можда и најважниот во нашата историја. Искрено, малку ми е криво што не се бил ни роден. Реално, околниве земји не биле баш срекни со таа наша одлука. Ама тоа е, ни сега не се. Од денешна перспектива, не знам колку реално сме суверени и независни. Па што разбирам ја? Денеска 8 септември се прославува со разни настани, а председателот традиционално го доделува орденот 8 септември. Логично. Па нема ордено да се вика 2 ноември. Кликнете subscribe, па заедно ќе откриваме историјата.